Prvo, ja vam se izvinjavam što ne govorim makedonski, vrlo je nepristojno praktično. Živjeli smo toliko godina u istoj države, ja ga nisam naučio. Ali naći će se neko da prevede ovo, bit ću vrlo kratak. Neizmjerno sam zahvalan Aster Festu na ovom priznanju koji su mi dodijelili, a pored mene je čovjek koji je mnogo spretniji i spremniji da govori u ime nagrađenih i da izrazi naše osjećanja. Što i posle tolkava karijera, da li se ušte značat nagraditi priznanijete? Pa evo, ja ću vam reći, to mi je prvo priznanje filmsko. Imam pozorišnih dosta, gotovo na svim festivalima, ali filmsko prvo. Možete misliti onda šta znači. Bora Stjepanović, koji je do mene, imam čest da bidam do nego. Zidik je toj ne samo balkanski i vo Makedoniji na jugoslovenski, bivši jugoslovenski prostor i poznat, tuku mislim da ima jedna svetska dimenzija. Tako da, po moje mišljenje, deka so njegovoto prisustvo festivalot stana pobogat. Prvo, поради сите негови креативни можности кои до сега ги направи, и второ, со што имаш таа доблест да дојде на фестивалот и да го да ја збогати вечерта. Што се однесува до Астер Филм Фестивал, ние знаеме дека тоа е интернационален фестивал, на кој има многу големи личности, односно големи дела. Личноста без големо дело не значи ништо. Значи, на моје големо изненадување има еден филм од англискиот автор, Телефонски повик, кој има добиено Оскар за режија и Оскар за глума. Меѓутоа има и други изваредни филмови кои имав шанса овие два дена да ги видам. И ова е еден голем потик не само за Струмиц како мој роден град, туку и за културата на Македонија и пошироко. Тука се покажа дефинитивно дека некои интернационални параметри се менуваат со овие нови средства на комуникација. Значи, еден град од 50.000 жители може да донесе врни имиња од шведската кинематографија, а исто така еве до мене еден врвен актер кој е сигурно идол на многу луѓе во на Балкан и пошироко од Балкан. Ви благодарам, еве тоа е за почеток. Ако имате друго прашање. Така, го споменавте вашиот роден град. Колку за вас значи ова признание и посебно има ли некоја друга тежина ако се земе во предвид дека ја добивате наградата од фестивалот од вашиот град? Видите, мислам дека Боре има повеќе признание од мене добиено. Мислам дека секое признание на некој начин некоја сатисфакција за еден напор кој уметник во еден неизвестен свет со голем ризик го зима. И тоа е на некој начин и дострел на едно чувство на благодарност на градот, на граѓаните и на културните дејци. Во секој случај се разбира дека сум почестен, поготово што е тоа мој роден град. Меѓутоа, пак ќе повторам, бев многу изненаден од самата селекција и мислам дека тоа е добар знак и добар начин во кој правец треба да се прави селекција. Значи, ова што е најбитно се делата, односно филмските дела, кои имат едно универзално значење и тоа е, таа е точка која е интересна за една анализа. Значи, потребен е ентузијазам, но потребно е издание и потребна е една концепција за да се направи еден интернационален фестивал. Јас сум бил на повеќе интернационални фестивали, се разбира во повеќе континенти и сум видел дека некаде и многу поголеми средини со многу поголеми средства прават сепак послаба селекција. Значи, не е во прашање колку филмови има, туку какви филмови има, кои се авторите и кои се делата на авторите. Астерфес го следам од почетокот и мислам дека осиве години, една година сум промашил само и радува тоа што фестивалот постепено расте
и се развива како што се развива и целата кинематографија во Македонија. Од оваа година, за прв пат агенцијата за филм ја дава главната поддршка за фестивалот и очекувам дека заедно со фестивалот ќе напредуваме понатаму, ќе имаме се повеќе филмови, се повеќе гости и нормално повеќе публика за филмовите во Струмица и за време на фестивалот, но и после фестивалот, бидејќи пред две години набавивме нов дигитален кинопроектор. Очекувам дека до следната година ќе набавиме и нова аудио опрема и ново киноплатно во Струмица и очекувам дека фестивалот ќе биде носител на новиот бран на нова публика во киносалата при Домот на култура во Струмица. Еден филм на секаде, сите на Астерфест. Транспарентно е мотото. Мислам дека таа алузија на маестралниот афоризам на Киро Урдин, како еден од лауреатите, заедно со енергијата и она што го поседуваат двајцата лауреати, заедно со Боро Степановик, внесува една нова, би рекол, визија, една нова перспектива во втората деценија, односно на почетокот од втората деценија од овој наш интернационален филмски фестивал. Среќен сум што имаме прекрасни филмови, имаме филмови кои што прават една навистина широка лепеза, еден голем пресек на актуелната филмска продукција, конкретно во кусометражната филмска форма. Мислам дека имаме брилијантни играни филмови, неверојатно доследни документарни истории и ексклузивни анимирани филмови. Имаме пристигнато автори од сите меридијани. Практично Астерфест ја оствари својата мисија, нели, и на неколку години наназад се покажа тоа како една мощна функционална траса, нели, и би рекол традиција, да ги привлекуваме сите немирни, сите актуелни инвентивни филмски духови во Струмица, во древниот Тивериопол, односно Астарион, точката каде што се вкрстуваат духовните енергии на истокот и западот, и горд сум што го имаме овој ваш и наш филмски фестивал, затоа што тој веќе е етаблиран на меѓународната филмска мапа од фестивали. Поддршката ја имаме од сите, и од помагателите, покровителите, финансиерите на фестивалот и на локално и на државно ниво, лауреатите, филмските автори, гостите и целокупната филмска публика, значи аудиториумот, и ова година покажуваат и докажуваат уште на самиот почеток дека се желни за филм, за нови филмски креации, за свежи филмски остварувања од цел свет, и верувам дека таа концепција ќе се покаже како одржливо и понатаму, затоа што обстанокот кој што сите ние го негувавме веќе цела деценија, еве, мораме да си ветиме, нели, самите пред себе дека ќе го одржиме и како една константа, како една перманентна квалитетна, би рекол, доследност, ќе продолжиме со тоа темпо, со таа динамика и понатаму, затоа што Астерфест е уникатен филмски фестивал. Пред се во Македонија тоа е многу поразличен од фестивалите во Скопје и во Битола, значи тоа се уверивме сите ние, нели, една деценија наназад, и со сите наши креативни сили и духовни предизвици верувам дека Струмица уште повеќе ќе расте на филмски план и ќе се заразвива онака како што заслужува овој филмски фестивал Астерфест.